Значи, ние како синдикат, нашата цел е да еден доктор, специјалист, почетна плата зима околу 120.000 денари. Колку е сега? Сега е околу, со новите покачувања, не можам, околу 70, 70 и нешто. А здравствени работници со средно образование, медицински работници да бидат испод 70, 80.000 денари. Административен кадар исто, околу 70. Технички кадар. Морам да ги спомнам сите вработени. Значи, сите да дојдат до едно покачување во кој што ќе се бориме и понатаму, после овие 4 години со овие покачување, за тоа ни се овие социјални дијалози, имаме економски социјален совет, каде на тој економски социјален совет си ги кажуваме проблемите, кои се, ние треба како синдикат да го убедиме власта, да го убедиме дека покачување треба да има, мора да има во здравствениот сектор, бидејќи секогаш напоменувам, тие се луѓе, хумани луѓе, луѓе кои што се грижат за нашето здравје.